Почитувани гледачи, добро вечер. Вие кои не следите на Твитер, особено вас, добро вечер. Сте добро информирани кој ќе биде денеска гостин во студиото. Тој е господинот Зоран Мијалков. Господин Мијалков, добро вечер. Добро вечер. Добро Нашо. Фала многу за поканата. Секако, секако. За жал, ова нема да биде пријатен муабет, ова нема да бидат весели, опуштени разговори, иако сте човек со дух, ве следам на Твитер. Претходно беше Томе Стојановски овдека, кој ја раскажа својата ситуација со децата, ве следам и вас и вашата борба не само на Твитер, туку и по порталите што се случува. Но морам да признам, многу малку знам за вас, иако имате други настапи. Намерно останав неинформиран да поразговарам вака за да создадам, бидејќи инсистирам, иако треба да имам професионална дистанца, сакам да создадам блиски односи со вас. Ве молам, кој сте вие? Како дојдовте во оваа ситуација? Што е вашиот живот и зашто разговараме ние вечером? Јас сум обичен човек. Значи, нит сум херој, нит сакам да бидам познат. Значи, ситуацијата, очо и умаката ме натера да бидам тоа што сум денес. До некаде благодарение и на проблемот на моето дете останав човек, бидејќи бев многу амбициозен претходно. Сега, значи, како животот да ме припремаше за да бидам ова што сум денес. Што ви се случи вам? Значи, јас како бебе, значи, останав без татко. Значи, мојот татко ме напушти мене и мојата мајка. Значи, растев со самохрана мајка. Бев мало, дебело дете со головна мана у мал град. И можете да замислите, значи... Подбивање... Да, у мал град. Значи, ти си копирето, без татко, дебело дете, па те малтретират, оти буренки имаш од секогаш. Па и головна мана. И... Тешко детство. Па, тешко детство и, пример, во пето оделение имав намарено поведение, бидејќи се степав во мојата школа, Ванчо Прокил, каде што учев, имаше и посебни паралелки. И сега, бидејќи јас бев дискриминиран и малтретиран до некаде, додека не се запишав карате, и во пето оделение се случи, значи, да се степам со многу поголеми деца во одбрана на дете со посебни потреби. Значи, како самиот живот да ме е спремал за ова што го правам денес, бидејќи јас се осетив што значи да се биде со некоја мана. Нели? Бидејќи сите сме пуни мани, ама обично луѓето во другите ги гледаат маните. И ја од тогаш решив дека ќе ги гледам убавите работи. Потоа со тие две деца ги баневме децата со посебни потреби. И станав и друга во тоа време со дел од тие деца. До ден денес си живеам со нив. Така што сега животот си течеше. Кога мислев дека веќе ќе бидам најсреќниот човек на светот, ја најдов мојата сопруга дивна, значи мојата изгубена половина и се беше супер. Бевме сиромашни, ама влюбени и супер ни беше. И кога се роди синот си, викаш, конечно, и мене сонце да ме огрее. Меѓутоа, после година и пол, се појави аутизмо кај Петар. Предходно беше дете, значи на првиот роден ден веќе изборуваше и се. Меѓутоа, после настапи аутизмот. Ми требаше малку време на мене за да сванам дека нешто се случува. И тогаш сватив дека државата воопшто не е грижа што на обичниот граѓанин му се случува, бидејќи си оставен сам. Цела емисија. Те оставаат сам, значи тогаш почнуваш да луташ. Не знаеш што точно се случува, нема кој да те упати. И значи почнав на интернет да бавам и тогаш конечно врегов на едни форуми кај што странски родители ме прифатија. И до ден денес сум на тие форуми, сега сум веќе како родител за подршка на тие форуми
и предавач на тия форуми. Значи, новите родители ние сме тия кои што им ја даваат не само моралната подршка. Дори ако треба на Skype ќе плачеме заедно. Оти некој пат кога ти е тешко, убаво е да се исплачеш. Ќе ме простите, ќе ве прашам лично прашање, бидејќи не ми е јасно. Да. Дали сте вие самохран татко себе? Не. Значи, бидејќи гледам во ниедни постови никаде не се спомнува сопругата. Мојата сопруга е многу бовно го сваќа тоа. И таа поинтровертна. Многу не сака да зборува за тоа. И јас не сакам да зборувам, ама мова. Моите деца не зборуват, мова некој да зборе за нив. Тука имам помош од мојата мајка, од очув кој што исто ни помага. Така што... Како е... Колку години има Петар? Петар има 15 години. 15 години. Да, поголемиот син. Опишете ми го неговиот. Дали е он способен да си извршува собствени работи? Колку е нивото на... Успеавме да биде полусамостоен до некаде. Добро. Полусамостоен. Обично, многу ретко некои деца од аутизмот се со висока функционалност. Значи, тоа е со средна функционалност. И мова нон-стоп да има човек со него. Значи, не зборувам, ама се разбира што му зборуваме, ама многу вложивме. Значи, се што имавме материјално, вложивме. Имаше период дури и од дома, намеште кој се подаваше. Значи, имаше период кога на земја спиевме на душеци. Значи, немавме кревети. Зашто вложувавте? Вложувавме во терапии. Има многу видови на терапии за деца со аутизам и сега тоа е фактор на среќа. Која точно терапија ќе се погоди на твоето дете. И сега зошто е тоа така? Затоа што нема испитување. Обично во нормалните земји има испитувања, врз основа на тие испитувања се прави најоптималната терапија за тоа дете. Кај нас за жал се опитни грувци, бидејќи пробуваш со нешто, не бива, сето тоа кошта. Во меѓувреме има невуге, важни доктори, што има секакви што нудат... Надри лекари. Па не надри лекари. Значи има дури лекари што добро заработуваат од аутизмот и другите нарушувања, бидејќи он ти го продава тоа и сега он ти кажува дека ќе има многу ефекти. А обично нема баш толку ефекти. И кога ќе изреагираш многу е скапо, а нема толку ефекти, па што сакаш аутизам? Пример. Во што се состои терапијата? Еве, вака, веќе влегуваме стручно. Терапијата. Најбитната терапија е љубовта. Љубовта. Амин. Значи, вербата во Господ, значи, моето дете што не зборува кога го плашам, каде те Исус покажува на срцето. Значи, љубовта на родителите. Значи, детето да сване дека е прифанато од дома. Бидејќи ако е прифанато од дома, он има поголема слобода за интеракции со надворешноста. Многу е битна работната терапија. Значи, детето, да не го оставиш како моето дете е со проблеми, сега ништо нема да прави, оно се јас за него. Не, напротив го требаш. Значи, со тек на време да се научи да се обрекува, да се научи у веце да оде. Самостојност. Да, сега некои родители за жал се во меѓу некоја фаза на прифаќање, неприфаќање, што да правам, што да не правам со детето. Сега потоа доаѓа и храната. Значи многу е битно здрава храна за нашите деца. Обично повеќето деца се нетолерантни на глутен, казеин, лактоза, имаат проблем со... И сега загаденоста исто на воздухот многу повеќе и смета, значи имунитетот цело време мова да го надоградуваш. Кај сите други е така и кај нив. Има суплементални терапии, има кај деца кои што се посело функционални или ако се појави агресивен период, мова дури и со медикаментозна терапија за да биде смирено. Значи, тоа е еден комплексен, значи, за секој дете е различно. Дали Петар, мислам, дали воопшто во аутизмот децата
се незаинтересирани, едноставно реалноста им е нереална, па живеат во свој свет, Па не, или не би, тоа не е би... некаков блок во кој не тоа, можат да значи, ги искажат, значи, да комуницираат. тие се такви ако ние ги ставиме во таков мейл. Значи, обично ако му покажеш и овие деца се како другите деца, значи. Сега, ако ти самиот си го ставиш, не сакајки некогаш, родителите си ги стават во таков мейл, се срамат од средината, ги кријат дома, не ги изнесуваат во јавност. И сега нашите деца тоа го осеќат. И сега ти ако го правиш тоа, ти направиш затворена личност. Дури дете типично да го третираш така ќе појаве такви манифестации. Секако. Значи, многу е битна работата со овие деца. Многу е битна терапијата, терапијата со логопеди, дефектолози со нив. Значи, има... Што дознавте? Што е тоа што го предизвикува? Дали го блокира фронталниот... Добро, значи спекулирам. Дали тоа интелектуалниот процес го блокира, да не можат да читаат? Зависи од дете до дете. Значи, има различно е. Значи, Тога што е заедничко за аутизмот? Заедничко. Тоа е аутизам. Сите се различни. Значи, аутизам е нешто одвојување од реалноста, не комуницирање. Не е точно така. Не е точно. Поволно се мислело дека немат емоции, немат ништо, не е точно тоа. Значи, они само на друг начин го перципираат светот. Значи, кај нив нема алчност, кај нив нема злоба, кај нив нема ништо. Значи, он ако те сака. И баш овие деца делуваат баш како што Исус проповедал, значи. Дури да го удари некој дете, он го гушка и го бацува, значи он го врте други образ. Значи нашите деца се такви, значи чиста љубов имат спрема сите. Јас многу научи од тоа. Многу ми беше, значи многу научи, многу сменил во мојот живот од Петар. Значи он ми беше учител. Наместо јас него да го учам, јас многу научив од него. Значи, научив онаа чиста љубов. Значи, да ги сакаш луѓето без разлика на се. Како он го манифестира тоа? Па сите ги сака. Сака да ги гушка, да ги бакнува, да... Значи, комуницира со реалноста со луѓето? Да. Ако се затворевме, немаше да комуницира. Значи, ова е заради тоа. Дали е тогаш во прашање емоционална блокада некаква, која се случува во аутизмот? Па мора да работите на тоа за да се отвора. Од се по нешто е. Од се по нешто. И интелектуалниот процес, и емотивниот Да, меѓутоа, ако има добри рехабилитацијски центри каде што вистински ќе се работи со овие деца, оти бев низ Европа. Добро. Значи имам искуство со водители од другите земји, значи кај не се доаѓа до степен на па дури и самостојност може да дојде кај децата. Мада ние се бореме барем полусамостојни да бидат, бидејќи еден ден ке не нема. И сега, например, инклузија што викаат. Инклузија? Се е убаво инклузијата, меѓутоа најбитниот елемент е рехабилитацијските центри, бидејќи обично инклузија нема. Инклузијата е ерузија. Донесува закон што тотално не е функционален, смешен, затоа што не консултираа нас. Значи, они си... Ке збориме за законот. Уште малку ме интересира. Кажете ми, кога беше најчесто ова, кога комуницирате со родители, сваќате дека е тоа во раните детски години се јавува аутизмот, така? Па, во раните, да. Обично, после годината, после втората година се јавува аутизмот. Меѓу 1 и 2 години се јавува. 1 и 2 години. Колку забележувате е нагла таа промена? Дали е тоа во еден ден или тоа е некаков подолг процес? Па, обично е стихино. Кај повеќето деца стихино се случува, значи прво што ќе осетиш вознемиреност кај детето, потоа се нарушува сонот и потоа значи потоа дури празнењето на цревата не е тоа како што е било порано. Значи детето ако се научило на ноше да оди у ВЦ, значи ги заборава сите тие. Да. Значи ова зборите како да
Буквално еве така. Како да е отруено? Па на некој начин може да се каже. Што по вас му прави тој тригер за... Па сега има различни теории. Знам, Да. сум ги зборел во емисија. Има различни... Ме интересира вашето мислење. Лично моје мислење е дека сите имаме генетска основа за нешто. Сега, многу е битно што ќе биде тригерот. Значи, у оваа земја можат многу работи да бидат тригер. Загаденост на воздухот, ГМО храната, дури и вакцините. Значи, не викам дека е директен предизвикувач, меѓутоа може да биде тригер фактор. Може да бидат вакцините. Тоа никој пат нема да го дознаеме, бидејќи имаме многу моќна фармацевтска индустрија и не го тврдам тоа, значи, ама има нешто, значи, некогаш за жал се покрват коцките, ама во лоша нас. Значи, колку играме таба, може кецови да ти бидат добри, ама може да бидат и лоши. Се е фактор на момент, најверојатно. И затоа е толку трагично, не го сваќам тоа. Значи, не е трагично да имаш дете со посебни потреби. Трагично ако живееш во земја како нашата да имаш дете со посебни потреби. Инаку не е трагично. Како вашата сопруга, мајка му, како го доживува? Па таа да не е, јас нема да можам да бидам ваков борец. Значи, таа ми е буквално мојата подкрепа. Знаеш, човекот позади, чува ти го грбо. Значи, јас за да го правам сето тоа, буквално е запоставувам. Ама тоа го правиме за повисока цел. Значи, ние го немаме живото како другите луѓе. Дори смејам се некој пат, нема сила ни до жена ти да дојдеш, трудиш се да има сила гъзо до зидо да си го ставиш. Така да, толку е. Значи, срекин си ако можеш да отспиеш, обично и на нас ни се поремете со оно, па спиеш 3-4 часа само во работите и двајцата? Јас работам, мојата сопруга не, тоа е горен проблем во нашата земја, поради немање на вистински центри за децата и каде би се работело, едното од родителите обично е дома. Значи, од двојца родители се сведува фамилијата на еден родител што работи. И многу пати жена ми вика, па ти си исто самохран родител, ранеш не мене и децата, ама уствари не би можел да го правам тоа ако она не е со децата. Така да, за таа пата двојца, две. Другото е во ред? Не. Не. И кај второто се разви еден вид на... Па не можем да кажем дека е... Колку години? 8. Сега ќе наполни. Кога се разви? И што се разви? Кај него околу втората година се почна да се разви. Исто и кај него? Да. Мада он е многу по-функционарен од неговиот бат. Значи, многу по-функционарен и само он бат како бат си го сака, не може да стане, многу го имитира батчето. Се препознаваат, си играат, Па да, значи горен проблем е тоа што он го имитира многу. И баш докторка од Америка ми беше рекла дека Зоки, гледај да ги одвоеш некако, затоа што многу му делува по-големото батчето и он го обожава бат му, бато. И се што прави овој, прави и другиот. Да. И значи во аутизму пак две деца не можат да имат ист тип на аутизам. Значи не се е случило дури едно јајчени близнаци кои што добре аутизам немаат ист тип на аутизам. А на пример кај моите две деца гледам дека е тоа случај. Значи има имитационо, има се. Така што ама тоа значи проблемот кога се јави со второто дете веќе беше дека веќе си знаев дека мисијата ми е тоа и од претходно знаев, ама знаев дека мисијата ми е тоа. И сега борбата сега е за да ги спасеме децата со посебни потреби, ретки болести и инвалидитет, ама да ги спасеме и баќата и сестрите на овие деца, затоа што и они не можат да имат детство како другите деца. За да можат утре да функционираат, утре они ќе помогнат на своите браќа. Има и буринг кај типичните деца што имаат бачи или сестричка со посебни потреби. Значи имаме неколку примери веќе што се жртви на буринг
Булинг. Да, Добро. повади Да, бачето и сестричка што се со посебни потреби. Тоа е проблемот со примитивното, нели, нецивилизацијско, обично во помалите места, во провинција, знае такви... Па би се зачудиле дека во Скопје е најлошо. Во Скопје е најлошо. А ја мислам ми дававте примери за во вашиот град. Не, значи на ниво на цела Македонија. На цела Македонија. Меѓутоа, постепено, како се бориме, јавноста и луѓето веќе не прифаќаат и веќе постепено го менуваме тоа. Значи, веќе се менува тоа. Значи, оди на добро како луѓе со луѓе. Сега со институциите и со државата е друго нешто. Ја како што викам во последно време, веќе ќе примениме тактика, ние не постоиме за нив, тие не постојат за нас. И тоа не е и целта. Значи, ќе се избориме сами за себе. Ги замолуваме, барем ако не ни помагаат, да не ни одмагаат. Аутистично дете може да чита? Може да сврти мобилен? Може да сурфа? Па може. Може, зависи од степенот на функционалност. Вашите? Моите, да, на мобилен или на компјутер. Петар се уверивме дека знае да чита, ама не зборува. Например, во еден текст кога супругата му каже најде го зборот Дедо Мраз и он го покаже со прстот. Значи има когнитивен процес во него. Тоа е... Меѓутоа, многу работевме на тоа. Значи, многу труд и работа со него. Што е тоа што го кочи, тоа ми е стварно... Ке морам со некој професионалец, да не дам, има од нашите лекари во Америка што работат по институти и они ја следат таа ситуација. Па многу е битна работата со нив. Значи, затоа ни е осмислено, рехабилитацијските центри ни се осмислени. Значи, добро, да преидеме сега на втората тема. Кажете ми, уште ова морам за лично да ве прашам. Каква е прифатеноста во вашата средина? Вие живеете во Штип. Да. Работите се променети сигурно на подобро во таа инклузија или барем комшиски деца, булингот намален ли е тоа? Па намарен е во мојот случај да, бидејќи нема некој што е имал проблема зоки да не дотрча да помогне. Дури и сам да се понуди. И сега, многу е тешко да ти нападат трошок, ако ти ги сакаш и си добар спрема нив. Случува се тоа, ама со љубов кој пристапуваш кон другото, незгодно е лошо да ти падат со тек на време. Како таков те знаат? Да, сванат дека зашо сега да го правиме? Толку можеме, со многу малку сите можеме поубаво да живееме. Така. Например, мене ми многу фаре Бидејќи си работи тие предрасуди, знаеш... Па ја не ни замерувам за предрасудите, значи и на тоа се работе. Отимова да му објасниш на човек. Некои луѓе и не сакајќи предрасуда ти напават, значи не знаат како да се постават со тебе, од страв да не кажат нешто што би те повредило. Ја и викам, луѓе, ако ја ве повредам со некој збор или вие, јас ќе ви кажам, значи не се пашите, не ве сваќам дека ме повредувате, значи буквално можете се да ме пашете. Со прашувањето се учат работите. Пример, како би јас најав дека те повредувам ако ти не ми кажеш, Зоки, оваа твоја постапка ме повреди. И ако ти не ми ја кажеш, ја може да продолжам да те повредувам без да сакам. И ја така ги сваќам работите, ти не ќе да поверувам дека некој намерно те повредува. Има и такви луѓе, ама знаеш, со љубов ги победиш, со тек на времето. И ова да прашам. Не може толку да те повредат, ако ти ги сакаш луѓето. Едноставно, прифанеш го дека е мана тоа и се надеваш дека ќе се подобри. Дали сте здравствено осигурени? Дали децата се здравствено осигурени? Они се преку мене се здравствено осигурени, супругата и децата. Така? Меѓутоа во нашето здравство се си е на приватно. Добро. А во вашето се е на приватно? Па да, супременталните терапии, значи се тоа на приватно купуваме. Дали некој лекар ги следи нивните состојби? Нема во Македонија. Дали некој ја напиша таа диагноза аутизам? Тука глумеме здравство, глумеме комисии. Значи, обично у комисиите дури тебе те прашат што да пишеш, оти ние сме веќе постручни од нив.
Оти повеќе знаеме, значи не ги понижувам или Не, потpuno не е да во разберам. тој контекст. Сосема Меѓутоа, нова ситуација. еве, завршат дефектологија, за дефектолози и логопеди, Институтот за дефектологија, тоа е многу голема грешка, завршат, ама они, например, никој пат не си маре контакти со деца со посебни потреби. И они имаат диплома, ама он поема нема што да прави со тие деца. И затоа треба, како у нормалните земји, уште од прва година, ако си се определил за дефектолог, ти секоја година да имаш стаж со такви деца. Апсолутно. Значи, да имаш искуство со дете дури што се самоповредува, значи да имаш искуство со дете што има епилептичен напад, ке ти добие епилептичен напад, ке ти умре, детето не знаеш што да направиш. Додека нашата брза помош да дојде, може... Дали аутизмот уште дали го сметаат како физичка, ментална или каква болест го ставаат аутизмот? Како го рангираат? Па Пао, ти кажем, на мене не ми е ни гаре како го рангират. Си извинувам што не. ова е стручен Не, муаве знам, секако. Да. ама и од стручен аспект никој не е сигурен како да го Како рангира. да го реагира? Дури има сега една теорија дека тоа е новиот степен на напредок на човештвото. Значи има и до толку луѓе што се забегани од реалноста, дека мислев дека тоа е напредоко, па не би рекол. Знаете зошто? Затоа што најверојатно Ако тоа е еволуцијата ќе не снема. Статистички е многу згоремено. Ако е било пред 20 години на 10.000 деца едно, сега е на 27 деца едно. Значи збориме за епидемија. Па збориме за епидемија и не само аутизмо. Епидемија има на се, на даун, на ретки болести. Значи тоа е страшно. Значи по градовите бидејќи ние не пристапуваат... А нормалните луѓе кои немаат никаква состојба, па немаат никаква ментална или било која болест, имаат панични напади кои никој не знае да утврди зошто им се случуваат. И тоа е една, што да ви кажам, мислам, една состојба која може да се надмине многу полесно за разлика од вашите, но зборам дека последниве неколку децении, ја како 60 годишен маж, можам да кажам дека експлозија е ова, не само кај се извинувам, цел свет. Се изврте вредностите во светот. Значи, не знам дали е вредност или се промени некоја состојба. Се промени светот на полошо. До некаде. Јас сега зборам квантно, физички, механички, радиација, загадување, сончеви пеги, селенско, значи или на крај ако нема ништо од тоа, бидејќи нели по Шумановата резонанса ние сме обстанале како човештво што сме се прилагодиле на сите можни зрачења, па и на 4G и 5G и така натаму. Но одеднаш што е ова што се случува? Дали е тоа загаденоста, ГМО, вакцини или комбинација од се по нешто? Обично луѓе велат дека им се случува тоа многу брзо и многу скоро кога деца со паднат имунитет ќе примат таа поливалентна вакцина и која ќе се случи еден кармакаш во нивниот имун систем и доаѓа тоа. Дали е тоа жива, има, нема, малце. Значи тоа се тези, има многу заговор, има многу забегување. Ама јас најдов и начин за ова. Значи има начин. Имаме антиваксери и имаме провакцини. И сега, например, јас сум, например, провакцини. Така. Ама, јас како го објаснувам тоа? Еве вино. Значи, за едно вино е многу битно од која сорта на грозје е, како е скрадирано, значи дури на која температура виното ќе го пиеш, за да биде. Сега за вакцините ги немаме тие податоци. Како се скрадира, како се транспортира. Имавме, например, антиваксерите не се устани антиваксери, беа гости. Знаете ли што ми избора тони господин Мијалко? Вика, ние бараме само добар преглед да се направи, да се утврди неговиот одбранбен механизам во каква состојба е. Јас тоа го кажав, например, еве... Значи, кога е најздраво детето и кога ќе утврдиме со сигурност дека е најздраво, тогаш нека, бидејќи тогаш е најмало и ризикот. Многу е ресно тоа. Еве, пример, ја и ти сме најголемите антиваксери у светот. Добро. Или у Македонија. И сега министер во Фирипче му викаме не, вакцините предизвикуваат аутизам и он може многу ресно да го реши тоа. Јавно ќе не повика. Што тврдите вие дека има овие вакцини, тоа и тоа?
еве вие вакцината, може явно да се пратат, значи, нека да се направат изпита. изпит. И ако изпадне дека ние шириме важни вести, може да бидеме тужени или да се извинеме на јавноста. Значи многу лесно може тако сакат антиваксеризмо да не постоje. Со тоа што потврди јавно, викни ги и покажи дека тоа ти што го тврдиш е така. Никој пат тоа не се случи. Но вие не влегувате во такви, вие исклучиво вашата борба и инклузија и да им се овозможи до крај на животот тие луѓе, тие деца, значи, тие да деца, имаат помош. Тие деца, Ајде да видиме системски што нам ни недостасува. Тие деца можат и многу да помогнат на земјите во кои што живеат. Можат дури и на светот да помогнат. Многу лесно, значи, секое дете, значи, затоа сакаме ние испитувавме со години што ќе биде најдобро за нашите деца. И заклучивме, значи, шетајки по земјите, гледајќи дека најдобра варијанта се рехабилитацијски центри. Значи, тоа се оние дневни центри или рехабилитацијски? Значи, тука овие центри се смешка, не се... Значи, тоа треба... Безкорисни се сакате да кажете. Тоа е. За жал, обично ги отварат пред избори. И Уштип денеска отворија за возрастни пред избори таков центар. Мислам, нема стандарди, нема ништо, ама важно го отворија. Значи, ние почнуваме од покриво кај нас и е битно нешто да направат како да направат, ама не. Значи, ако правиш нешто, треба да го направиш како што треба. Значи, рехабилитацијскиот центар е центар каде што детето кога ќе врезе во тој рехабилитацијски центар, прво цел колегиум на психолози, педијатри, дефектолози, родители кои што се упатени, за секое дете ќе се изработе посебна програма за работа со тоа дете. Значи, после възоснова на таа програма се работи со тоа дете. И се развиват оние, значи, се гледа максимумот тоа дете да го постигне. Така. Значи, дете со церебрална, со тежок обрик на церебрална, може би максимум ќе биде едниот прст да функционира и да може да претиска со тој прст. Меѓутоа, во нормалните земји, значи, ќе го обучат за тоа и тоа ќе биде во погон каде што со тој прст ќе работи. Значи, да се искористи целокупниот потенцијал. Значи, да може да си заработи. Да може ама да си тука е психолошката компонента е многу битна. Способни ли се такви деца? Да. Може да работи некоја репетитивна? Може, да. Значи, еве, мојот син многу сака да си го месте креветот. Да, сум читал дека, например, луѓе на Запад вработувале вакви деца, например, за редење бој. Тоа е здодевно во нивни магазини, каде што има... И они имаат трпение бесконечно цел ден. Нормален човек може што се вика, ќе шекне она црвена, па зелена, па жолта, па голема канта, ама они ќе бидат срекни. А они можат такви работи. Значи можат, значи секоја една индивидуа... Моториката им е добра? Да, кај нив е многу добро, они можат гимнастичари да бидат без проблем. Так. Работа е што може од секој може да допринесе за државата. Значи не станува збор, не е само работа, политичарите многу сакаат оне такви решенија. Ај ќе ви дадеме нешто, ама сејте таму затворени да не ве гледаме веќе. А не. Така баре? Па така сте се почувствували. Ама такво е чувството и тоа го прават за жал. Ма ние сакаме да имаме и патеници и лица со посебни потреби. Зошто да не? Значи, дете со Аспергер синдром, што е највисокиот степен на аутизам, тие деца не важат и се многу интелигентни. Каков синдром, извинете? Аспергер. Аспергер? Да. Значи, тоа е аутизам? Да, тоа е највисоката форма на аутизам, нели? Што е тоа? Значи, тоа е најголемите светски умови, Ајнштајн, сите се бире со Аспергер. Вау. Така што, например, зошто така и они не важат. Они не знаат да важат. Значи, во нивниот мозок не можат да се протне лага. Да, не е способен ментално да изговори лага. Да. И сега замислите таков човек кога би водел министерство. Колку таков би било супер.
Уставен суд да му го Да, даде. значи има примери во Европа каде што такви луѓе и родители на деца со посебни потреби се направиле многу големи искораци исчекори во области. Значи тоа ќе го направиме и овде. Значи, збориме овдека сега за дека имаат потенцијал, дека треба да видиме дали во некој од нив лежи можеби некој генијалец, Да. кој може со математика или со некоја Па еве на пример сродна наука да се занимава. Кога бев поканет во Париз од родители за да видам како функционираат, бидејќи некои наши проекти се беа допаднале и важам за човек кој што ги дава проектите бесплатно. Ова не го правиме за пари, ова го правиме чисто волонтерски. Дури од нас, оно и малкото што го имаме го трошиме за да можеме да бидеме активни. Значи, тие ме одведоа кај Ајфеловата кула, баш во моментот кога шеф на смена беше лице со церебрална парализа. Значи, шеф на смена. Церебрална парализа. Да, со церебрална парализа имаше посебно вработен човек кој што му буткаше коричката. И кога се запознавме, вика, ти како родител на дете со посебни потреби, за тебе ќе биде бесплатно да се качиш на Ајфеловата кула. Значи, ние се рачунаме како една голема фамилија. И така функционираме, и се помагаме меѓу себе, и се сакаме, буквално сме фамилија. Маката ве зближи. Па маката најмногу зближува, болката најмногу зближува. Значи, различни категории на луѓе не зближи. Да е реков некој дека некој пат со некој од тие луѓе ќе се дружам и ќе се сакам, ќе ми е било и на мене чудно. Ама сега, значи, буквално нашите деца креираа многу подобри личности од нас. Значи, најдоброто го извречеа од нас. Ја дури викам, најголемиот преокрет во мојот живот и светогледот ми се смени со мојот син Петар. Значи, тогаш сватив работи дека ми е искривен светогледот и целосно се сменив. Пример порано бев голем националист. Дури национал-шовинист. И некој нери го бришат тоа. Ја не го бришам. Нери некој пат, да он е националист. Да, само вреѓаш ме, ја беше национал-шовинист, не националист. Значи, уште пострашно. Ама свана дека тоа ми е грешка и целосно се смени. Значи, во нашето здружение Сплотени срца е формирано од 2 албански и 2 македонски здруженија. Ние гледаме да се дереме по сите основи. Ова што го имате на маицата е символот на вашето здружение. Да. Можеш у кадар да го даеш? Да. Гостинот, режија? Сплотени срца. Така. Да. Значи, што е ова? Значи, решивме да се ги сплотиме срцата, родителите меѓу себе, и нашето здружение настана од згаснување на 2 македонски и 2 албански здруженија. И ние сме, може би, првото повеќе јазично здружение, не двојазично, повеќе јазично здружение, бидејќи свативме дека болката и маката мора да не обедини, бидејќи само тоа е решение, обединување и љубов. Кога има љубов, кога има заедничка цел, имавме многу работи што не разделуват, ама речеме, ајде да тргнеме од тоа што не зближува. И затоа сме веќе здружение со над 3000 фамилии во здружението, кои што меѓу себе си помагаме, се поддржуваме и има невидена демократија кај нас. Што ви е целта? Значи, целта ни е системски решенија. Што значи да тоа? бидеме... Сега идеме во широкиот мод. Значи, што е оно што државата треба да направи како системски решенија ова општество за да вие, што се вика, кога ќе дојде време да испуштите душа, рад да ја испуштите, пошто Па има многу работи. Тоа е иднината и е неминовна. Кому ќе останат тие деца? Меѓутоа и не треба кој знае колку пари за ова ние што го баваме. Значи, треба волја. Треба волја од институциите, треба волја од тие што ја раководат земјата. Добро. За жал, во многу случаи имат волја,
и имат желба, ама без нас се решаваат нещо да прават. Например? Еве, например, пред референдумот на топ тема гостував, гости беа премиерот Зоран Заев, Радмила Шекеринска и Буја Османи. И сега имаше разни прашања. Пред референдумот беа најавиле дека посебниот додаток ќе го покачат за 600-700 денари. И јас се јавив. Не беше многу мило што поставив прашање што е вон сето тоа и им кажав. Супер е што сте решиле да одвоите пари и да го згоремете посебниот додаток. Меѓутоа, тие пари за нас на месечно ниво ништо не значат. Меѓутоа, од економски аспект, при материите на тај посебен додаток, ако и го згоремите за таа сума пари, на годишно ниво, значи околу 40.000 при матери, помножено по 600-700 денари, помножено по 12 месеци, излезе сума од 7-8 милиони евра, со кои што во една година би се изградиле сите 9 центри рехабилитацијски што ние ги баваме. И им реков, размислете и еве, не го покачувајте посебниот додаток, еве ви пари со кои што ќе ги изградите рехабилитацијските центри кои што ние ги баваме. Бидејќи Тоа би требало рехабилитацијски центар прво каде да го ставите за да идете на работа, а таму да биде активно, да продолжи да се осамостојува за функционално да го способуваат детето. Добро, добро се разбравме. Бидејќи еве во училиште, ајде ќе седе, ќе се глуме моментално инклузија, меѓутоа во училиште нема, значи во овој центар може да се научи едни јајца да се испражи. Значи еве одма малку подигнат степен на самостојност. Значи има деца кои што морат година-две да се работи со нив да се научат тоалет да користат. Бидејќи има деца на 17-18 години со аутизам, посебно функционарен, кои што користат памперси. Меѓутоа памперсите отинесе деца со церебрална и не се опфатени, например, они ги купуваат на приватно родителите. Во овие центри е замислено работна терапија. Значи, овие центри ќе бидат самостојни центри. Добро. Значи, главниот проект за овие центри не е проектот за одржливост на овие центри. Добро, што значи тоа? Тоа значи има три аспекти. Здравата храна. Добро. Во договори со водители од Швајцарија, швајцарска фондација, планирано е во сите центри, во скоп на центрите да има стакреници во кои што ќе се произведува здрава храна. Добро. Децата кои што ќе можат, ќе бидат обучувани да работат во овие стакреници. Значи, тие ќе земаат и плата за ова. Ќе се хранат. Значи, храната ќе се ја произведуваме за децата, за центрите и за фамилиите, плюс ќе остане здрава храна што ќе биде продавана. Добро, ај вака технички. Еден центар колку треба вакви деца да обслужува? Значи, ние замисливме во прво време да има 9 вакви центри. Значи има 8 региони има во Македонија, во секој регион по еден таков центар, кој што би згрижив 300 до 400 деца во една смена и најголемиот во Скопје. Тоа се голем, значи, капацитет ќе биде тоа како училиште. Да. Каде што секое дете, сега во скоп на центрите ќе имаме погони за пришани играчки. Бидејќи тактилните деца, тоа е во договор со канадска фирма која што се бави со пришани играчки. Од каде ви се овие договори со за здрава храна? Веќе ги воспоставивте контактите? Да, ги воспоставивме, бидејќи... И врз таа основа го правите проектот? Да. Значи, веќе е договорено тоа со нив во скоп на центрите да го имаме тоа и целиот покрив ќе биде со фотоволтаични елементи, значи електричната енергија. И сега, со пресметки ова, не е така. Значи, тоа функционира... Значи, ние не го измисливме овој центар. Ова е некој веќе функционарен центар кој што ни го даде, ја го прилагодив за македонски услови. Колку помалку да го троши ова сиромашно општество и да биде самоодржлив. Да. Значи, ќе биде скоро тотално самоодржлив центарот. И сега, доваѓа моментот и што ќе биде со нашите деца посре нас. Сега, горем проблем е
што нема законски да се гарантира, ние го тражиме тоа како закон, што ќе биде со наши... Да. Ова за центрите го завршивме. Значи, тоа треба да бидат 9 големи центри, тоа се згради на кат, физички и така натаму и така натаму. Вау, каде што претежно, но велите дека со 8-9 милиона може ова да се покрие. Да. Ние сме задужени 5-6 милиарди, 8-9 милиона е капка у море. Тука станува, тука е веќе гневот кај родителите и разочараност од државата. Што пари се... Има за се пари. Има пример на постановленијата, има за Цеца Величковиќ, за нашите деца нема пари. И сега тука станува голем проблем, затоа што тој буџет е на сите пример граѓани, а неколку луѓе си играат општина и си ги даваат парите за што сакаат тие. Нема од буџетот државен и локален, преваспределбата не е фер. Значи треба да има преваспределба за се. Вие делувате локално пред се, така? Ние делуваме на ниво на цела Македонија. На цело. Лобирате и идете директно, гледам имате и подкачки со министерката, министерствата, со сите оние одговорни. Океј, значи да го заклучиме, овие центри ни се неопходни, нема ни еден во Македонија, потребни се 8 до 9 минимум. 9, најголемиот ќе биде централниот во Скопје, бидејќи во Скопје има најмногу деца со... Дали он ќе, значи, он ќе има тренинг, обука? Да. Дури во овие центри ние ќе го решиме и проблемот со уричните кучиња. И сега како? Моите деца и другите деца, еве во Штип конкретно, уричните кучиња, значи, се толку мири со нашите деца, значи тоа е таква љубов спрема нашите деца меѓу уричните кучиња, бидејќи изгледа они осеќаат дека исто се дискриминирани како нашите деца. Буквално нашите деца се во оваа земја како бездомни кучиња третирани. Не ми се веруе што изговори. Така е. Факт е тоа, мислам, и јас ги покани, еве лично пак ги поканувам и да избори, да не бидат гости во нашите куќи, значи да осетат, да видат што е. Оти они не знам како не замислуват, ама ако не бидат гости, ќе видат каков живот живееме. Каков живот живеете? Не живееме, живот преживуваме. Целиот народ преживува, да не се важиме. Значи, поводи една група луѓе што си играат држава и се е во нивни раце, значи они мислам дека нас не одржуваат во живот за да можат да се фалат со своите имоти, со своите повшиња. Ако ние не преживееме, ќе нема држава, ќе има повше, ќе нема пред кој да се фале. И мислам дека ради тоа не одржуваат во живот нас, обичните луѓе, ама тоа ќе се смене за тоа што сме ние многу помногобројни, веќе организирани. И тоа и кажувам, имат се, ама мокте е во народу, мокте е во љубовта и ќе осетат. Значи тоа ќе го осетат за тоа што веќе имаме ние план за се. Меѓу родителите на деца со посебни потреби имаме комисија, имаме економска комисија, правна комисија, значи составена од родители. Тоа збориме за ова здружение? Да. Значи, ама ние сме споени со другите здруженија. Значи ние колку вакви здруженија има? Има многу, има и важни здруженија. Има здруженија формирани за грантови. Да земаат пари од ништо не прават. Многу пари се земаат од нашата мака, а тие пари не доаѓаат до крајниот корисник. И затоа јавно секој пат повикувам да се прават ненадени ревизии на здруженија, сојузи, фондации. Од тај случај не би се случило. Значи, Боки не би бил у затвор, спасире би го пред да го направи тоа што може би се го направиле. Да имаше превенција. Да, ако има превенција, сега ние најдеме и начин на превенција на тоа. Значи, ние планираме да бидеме целосно отчетни, буквално целосно отчетни. Да никој не се посомнева дека биле изманипулирани пари. Затоа што веќе се работи софтвер, со кој што и веб странен, секој донатор, 10 денари ако имаш донирано, ние ќе ти даеме пристап до нашата сметка. За да можеш секое време да ја видиш сметката. Да видиш за што се трошат парите. Што сте по професија вие, господин Мјалков?
Па јас сум професор по македонски јазик. Добро. Ама во овај случај сум... Животот на што све ве научи? Животот ме научи да се борам многу. Значи, многу пати ме скршија на дрвчиња, ама знаеш, феникс. И секој пат, колку по ми нанесат болка, ја повеќе ги сакам луѓето. Оти свана дека со љубовта можеш да победиш се. Фала му на Господ што мислеше дека сум повано верник, ама кога Исус ми урезе у срцето, тогајте уствари свана дека од денеска почнува мојот пат. Така да... Што е вашата борба? Што е вашата болка? Како ве повредуваат? Што е она против... Не се само центрите. Па веќе... Па на секој може начин. Манипулациите со вас? Па да. Еве, например, сега партиите сватија дека веќе сме организирани, дека сватија дека ќе делуваме и сватија за колку... Они не гледат нас како луѓе, они не гледат како бројка на избори. И сега ние сме осивомашени луѓе со голема мака и многу луѓе под притисоци се кршат, ама веќе имаме раководства кои што не ги се пашим. Нема со што да не упашат веќе. Значи, тој го кажа на родителите. Луѓе, они не фаврија у океано. И ние тонеме. И веќе сме на дното. Нема подоре, дното е. Не можеш да го побиеш. И викам, сега, убавио момент со тоа што си на дното е, што можеш со нозите да се одразиш од дното и да добиеш забрзување кое што ќе ти искава повторно горе. И може ли човек да се одлепи од дното или ќе заглави доле? Да. Затоа што ја и кажав, ако некој од вас остане, ќе загњуриме уште еднашка тие што ќе изреземе, па макар се удавире со вас. Значи, или сите ќе исприваме, или никој. Ама ќе исприваме затоа што веќе имаме моќ. Значи, почнуваат да сваќат луѓето дека имаме моќ. Оти сме многу. Види, суштината во доброто во сета ова мизерија која ни се случува, значи не вам, ова е на цело општество, е добро што се сплотивте, а политичар што ми има сплотеност, веќе голта кнедли. Мислам, ај сега да вулгаризирам. Се сеќавате до пред 20 години ЛГБТ, хомосексуалците, никој ништо. Кога почнаа нивните организации појаки да бидат и се организира, не смеат да писнат сега, палат и гасат. Имаме голема подршка. Вие влегувате во она најправилно што го гледаме на секоја серија и секој филм, а тоа е лобирање кај политичари. Па веќе не лобиваме кај нив. Не. Сега дојде моментот кога они лобиват кај нас. Аха. Затоа што ние не планираме веќе да лобиваме кај нив. Видеме ги. Мислам, што може да ме изненада веќе, што може да не изненада од нив. И ја, например, порано бев хомофоб. Добро. Ама се случи најмногу у животот ми помогнаа поединци од нивната заедница кои што ме научиме како вика, гледаш и на нас како се бориме, гледаш и го нашто лоби. Примени го. Браво. Еден од адвокатите сега што ни, значи и тугајта свана и свана дека ми е грешка тоа. Значи многу ми е битно што баба ми, Бог да ја прости, ме научи, синко, најбитно нешто да си ги тражиш твоите мани. И јас со тек на време си ги најде и ги избриша. Амин. Браво за тебе. И сега што се случува политичарите? Свана веќе дека подоје криза веќе, а знаат дека сме многу. И сега најновите понуди се напишите си ги вие програмите, ние само ќе ги вметнеме. Значи напишите си го дело за вас, ние ќе го вметнеме у програмите. Добро. Па добро, викам, изражи ме еднашка, срам да ти е. Ако ми изражиш два пати, срам да ми е. Значи, која е гаранцијата дека ако ја му ја напишем програмата, дека па нема да ме изражи? Значи, веќе
А не се покажа како доблесни. Па од да 91 година до сега знаеме кој се менува на вас. Така. Значи они не го должат живота на нас. Значи они успеа сега ние одручиме дека веќе ќе биде доста за нив. Значи веќе ќе осетат дека има трета опција во Македонија, ама не политичка опција. Третата опција во овај случај е народот. А под народ се подразбиват сите жители на оваа земја, без разлика на националност. Толку не доведеа до зид и до дното, шо веќе они имат моќ, имат се, ама веќе нас не немат, затоа што на народот и викаме, баш на мои родители. Ако ве теват да одете на митинзи и ви притискат, отидете на митингу, ама зад паравано ќе ги казнеме. Значи, на овие избори ќе ги казнеме зад паравано, ќе бидат казнети, тие што не доведеа до оваа ситуација, тоа да и биде јасно дека веќе они за нас нема ги, зашо да и верувам повеќе? Не и верувам. Буквално не и веруваме веќе. Кажај на родителите, значи, ние створиме веќе опција, народна опција, и планираме со независни листи да се изрезе на наредните парламентарни избори. Сега? Да. Одлично. Тогаш би те замолил да направиме кратка пауза, па веднаш да го продолжиме разговорот. Режија, повелете, а вие, почитувани гледачи, за неколку минути се враќаме назад во студио. Почитувани гледачи, повторно во студио на ТВ Сонце, емисија Јади Бурек, гостин натаму е господинот Зоран Мијалков. Господин Мијалков, говоривме во првиот дел и навистина на широко и на обширно. Морам да признам дека не ми е лесно овој интервју, нема ни утре да ми биде, но не можам воопшто да се споредам спрема вашата борба, вие што ја водите и што имате. Зборевме за вашата интимна семејна ситуација, здравјето на децата и како. Да дојдеме сега, нели, да сватиме што ви се потребите и како тоа може на подолг рок да се реши. Дадовте неколку примери и интересно, разговорот го завршивме дека вам ви е потребно и политички да се активирате за да им помогнете на вашите деца. Како мислите? Па буквално сме приморани на тоа. Значи, знаеш кој те приморе, значи, ние не сакаме и нема да биде тоа политички. Ќе бидат независни, значи, пак ќе биде во политиката, меѓутоа нема да биде во нивниот стил. Ние од сосем друга перспектива ги гледаме работите. Значи, они ги гледаат од височина, ние ги гледаме како црвите. Ама најубаво знае црво како му е на него. Сведеане на црви нас. Нели? Они си ретат, па кога сакат и да не ковнат, да се замезат со нас, ама тоа ќе заврши веќе. Ќе заврши тоа веќе од и народо, значи родителите. Што мислите да постигнете? Значи да влезете во парламент, да ви се чуе гласот? Значи наши родители и лица со посебни потреби и сите други обезправени, значи текстилни работнички, земјоделци, значи сите да ги земете, да ги застапите. Од родители, значи овде збориме и од полио, збориме и од аутизам. Да. Сите, значи ние се бориме за сите. И сега ние се уствари бориме, веќе дојдеме до ниво кога се бориме за подобра Македонија. Оти само подобра Македонија, поинаква од оваа денеска, можеме ни сите поубаво да живееме. И ние најдеме начини, значи нашите правници најдеа правни рамки у кои што би се подобрило судството. Нашите економисти од економски аспект како ќе се подобре нашата земја. Ама градано од перспективата на жртвата, на народот. Не од перспективата на некој што од 91 си игра со нас. И сега,
Јас на родителите тој го кажа, оти ние сме си, разговараме си за се и кажа, значи викам, ние сме сведени на феудално општество, особено по помаленките градови, кај што мари групи на луѓе, буквално ние сме закрепостени за селани и не сме свободни. Значи, ние сме ние сме економско робство нашиот народ. И сега најдеа начини уште повеќе да не сокапат, гледаме брзи кредити, извршители, шо уште не, значи, уништи му се на народ, уништи му образование, здравство, уништи го, осиромаши го и тај народ можеш лесно да го водееш подозгоре и подари го, па ако можеш и да се договориш да си имаш две опции, што ствари функционират како една и можеш да си го водееш народо. Ама, освен овци, има и овчарски кучиња. И има и овни, сега овен не можеш да измузиш ништо од овен, не можеш млеко. У овај случај ние решиме тоа да бидеме. Овни со рогови. Да, и почнаме да го освестуваме народо, особено. Оти меѓу родителите на деца со посебни потреби има земјоделци, има се текстилни работнички. Значи можеш да замислиш една текстилна работничка, самохрана мајка, значи она од три аспекти те пана од ово општество што го створија некој, за да бидеме ние доре, они горе. Значи она и како самохрана мајка, у конфекциите можете да замислите какви изживувања се нема, дури сега сакат и работниот час да и го сгоремат. И од озгора па и дете со посебни потреби. И сега ние имаме секаде наши луѓе. Значи секаде наши луѓе кои што кажафи, значи викам сега ќе треба да одберете дали ќе бидеме слободни или ќе бидеме закрепостени селани како до сега. Имаат ли некој од партииве слуг за вас или глумат луѓе? Ама глумат они. Ама они глумат. Они глумат и слух имат само пред избори или на денови за некои категории, па се срикат со ни, па се обидуват да купат родители, за жал некои родители успеат да ги купат, па тие родители насмеани викат реде шо убава, не е. Ја ја викам, значи, секој представа заврши еден ден. А нашата представа кога ќе заврши е многу лоша и многу родители не ќе ни да зборат за тоа, ама тоа е неминовно ќе се случи. Значи, што би било кога нас ќе не нема? Што би било кога нас ќе не нема и веќе разговараме околу тоа и решивме, значи, дека мора да го смениме тоа. Значи, мора да ги осигуриме нашите деца пред нас да не нема. Сега, моментот е и тој што, има луѓе кои што не поддржуваат и кои што не поддржуваат, меѓутоа, статистички бројот на деца со посебни потреби расте. И сега... Не само што расте. И сега, ако дозволете ми малце да влезам загрижувачки ова за секој иден родител, секој млад човек, бидејќи на почеток вие рековте, малце земете воздух, господин Милков, рековте дека ако било едно дете на 1000, сега е 27 деца статистиката на 1000, што значи многу брзо овие млади луѓе, овие едно дете во 27. Едно дете во 27. Уште попоразително. Уште попоразително. Значи, прашање е кога у ваша фамилија ќе се случи вакво нешто, а не дали можеби ќе го одбегнете ова. Јас тоа и го викам. Значи, ние веќе нашите деца, ние веќе што чекаме внуци, дефинитивно... Може да се случи, да. Не може, туку веројатноста е се поголема и погорема. И ние за тоа и викаме. А немаме општество кое може да ни се најде. Значи има општество во кое што е пострашно станува. И сакаме да го сменеме тоа општеството и тоа општество е наше. Значи не е од дедо и имањето, па они што сакат да прават, значи ово општество е на сите нас и сакаме буквално Македонија да си ја врнеме на нас обичните, што сме утепани, ама обично секој пат ми тие луѓе си ми бире пример еден Ганди, значи ја не можам да бидам како него, ама они ни се добри примери. Че еден бос, чиновник, е решил да се боре против тогајта најмоќната империја на свето,
и се успеяде, можеме и тука да го направиме тоа. И верувам дека ќе го направиме, затоа што не ни даде избор. Значи, буквално нямаме избор и ко си веќе до зидо, мола, не можеш назад, мора напред да одиш. Сега, на луѓето кои што го немат нашиот проблем. И викаме, ако вие ни помогнете денеска, може би вие на вашите внуци си помагате без да знаете. Така е. Ако има рехабилитацијски центар, ако има центри за социјална заштита кои што има обучение луѓе и здравствени домови кои што има обучение луѓе. Значи, ако уставто рана детекција има и рана рехабилитација на децата, процентуално у најголемиот број случаи дури до самостојност може да ги доведеш тие луѓе. А кај нас се наопаку, почнат од 10 години. Ова не импровизирате, ова се примери кои се случуваат во значи, во се што збора може да се повере, и ја и беше рекол и на премиери, бивши, сегашни министри. Луѓе бе, дојте кај нас дома или дајте да ве прошетам низ Европа да видите дека не измислувам топла вода, значи ово е факт. Значи сето ово е факт и не е измислено. И може да отидеме и да го видат дека реално, е така. мислите ли дека им е многу 7-8 милиони евра да се вложат во вак изградба на ваква? Па не, значи ние веќе имаме и наши пари обезбедено. Сега проблемот, што е проблемот? Проблемот е, размислувавме родителите, зошто значи не ни помогнат. Сега работата е што ние сакаме овие центри да ги раководиме ние родителите. Тоа тешко ќе може. Ќе може, затоа што и без нив ќе ги изградиме. Значи без помош на државата со донации и со наши средства ќе ги изградиме овие центри. Имам веќе информација дека еден претходен гостин кој беше овдека ќе значи, донира својата куќа да. овдека и која треба да прерасте во прв таков центар кој ќе биде прим. Мојот брат Томе, да го поздравам. Томе рече дека ќе не гледа, ама Дедо Мразовски тие... Па не, ја тоа викам, он е со душата и срцето тука. Тоа е најважното. Значи, Томе... А со останатото е на друга страна. А не е битно се шегувам. Томе ни е дел од фамилијата. Значи, сите сме на голема фамилија кој што ќе успее. Оти сме многу и решиме се што можеме да вложиме во нашата мисија. И мисијата ќе оствареме нашата мисија, значи неминовно ќе оствареме. Сега ово е маратон. Ама надевам се дека наредната година веќе ќе почнеме да ги градиме првите центри во Македонија, кои што ќе ги раководиме ние. Значи Скопскиот центар ќе го раководат родителите, чии што деца ќе одат во тој центар. Зошто сакаме ние да ги раководиме? Би било супер ако имаме функционални институции и експертски институции и би било супер да не ги раководиме ние. Ама поради тоа што го нема тоа, доказ се јавните предпријатија. Сите се во загуба. Значи се покаже дека државните предпријатија или локалните градовите што ги водат, значи тие не знаат да ги водат како што треба. Што рече Бранко Црвенковски на времето, државата е лош домаќин. Да. И ние го свативме тоа. За жал е така и ќе мораме, значи ова се што правиме, го правиме поради тоа што сме примовани да го правиме. Значи, кога државата би била добра за моето дете како некои нормални земји, не би имало потреба воопшто да дојдам во емисија да го зборам ова, затоа што самата држава ќе ми го обезбеде тоа што ми треба за да функционирам, а таа не ни обезбедува да функционираме. Не ни обезбедува и тука доваѓа збор за преживување. Зошто да не ви дозволи? Што е по вас? Па не знам. Значи тоа треба нивната совест да поработи, не знам да каже тоа. Добро, значи сваќате дека власт е партија, а партија е добро организирана една институција и да им се спротивставите, мора и вие да се организирате и ви оди добро сега за сега. Меѓутоа, партија не може добро да биде организирана како фамилија. Че они не се од љубов у таа партија, они не се ни сакат меѓу себе. Че има какви борби има кој да биде директор од една партија, па и подметнувања, тоа е страшно.
Како не беше ова пред 100 години да бевме на Сицилија, сега беше Дон Корлеоне. Ма не, ние сме били от тия партии, сме били активисти от тия партии и сме овозможили дел од родителите некои да седат на фотели и после само за себе си гледа и за послушниците околу нив. И тоа е лошото, затоа што најубаво е ако некој ти ги кажува маните. Значи ти би ми бил добар пријател ако видиш мана кај мене и да ми ја укажеш, за ја да можем да си го сменам карактеро, да ја немам таа мана повеќе. Сега перцепцијата е многу лоша. Перцепцијата на политичарите, претходни и сегашни, е као се овие нешто тражат и перцепцијата е дека ние сме против нив. Што е смешна ситуација, затоа што ние сме интелигентни луѓе, зашо би одел јас против некој што има мог да ми помогне? Сега, настана ситуација кога видиме дека они имат мог да ни помогнат, а не ни помагат. Суштински не ни помагат. Значи, една од работите кои што ја сакаме, например, што ќе биде со нашите имоти посре нас. Ние сакаме нашите имоти да бидат искористени исклучиво за нашите деца. Моментално нема законско решение и еве јас и сопругата ако умреме, може моите братучери да се поделат моите куќа у центарот на градот и моите деца да ги тупнат у некое село кај што селани ќе протестират зашо моите деца се таму оставени. И ние и викаме, убаво ово што го правите, мари семејни домови за домување. Не, ама тие мари семејни домови за домување оде тендерски кој да ги изграде, кој да ги опреме, а ние ги нудиме нашите куќи и нема да биде на терет на државата. Еве, кај мене двете деца се со посебни потреби, куќата нема да ја носам во гроб и јас мојата куќа сакам законско решение со кое што мојата куќа после мојата смрт ќе биде мав семеен дом за домување. Тоа нема да ја кошта ништо државата. Таму ќе бидат вашите синови и ќе може плюс уште некој. Да, позитивното е тоа што моите деца нема да бидат тупнати у некое село, туку ќе си живеат со комшиите, у куќата кај што си живеари пред мене. Има ли вакви примери ни света? Има многу, значи само не го кажуваме, ово го научивме од нив и се бореме за тоа. Сега, сакаме да ги спасеме. Најголема помош имам од млади дечки ентузијасти и баки и сестри на деца со посебни потреби. Затоа што ја ги собаја и кажа сувата реално што ги чека. Викам, кога умрат вашите родители, тоа дете, пошто нема каде, ќе остане на вас. И се случуваат ситуации, избери помеѓу сестрата и мене и децата. Имаме таква ситуација моментално и тај баке може да се разтури за тоа што сега бато треба да одруче дари за сестрата у коричка, дари за жената со децата што не ќе да ја чува сестрата. А нема кај да биде таа сестра. И сега ја и викам, ако ние успееме на овај начин, твојата сестра ќе дојде да живее со моите деца. Еве, значи има решение за се. За уличните кучиња што кажав, има решение и за тоа. Не те разбрав баш за уличните кучиња. Да, значи јас го направив тоа како проект, да ја поздравам Трпана од Твитер, она има ентузијасти кои што се борат за кучињата. Треба да се сретнам да го презентирам проектот. Значи, ние веќе имаме проект со кој што уличните кучиња ќе бидат обучени да бидат кучиња за придружба на нашите деца. Веќе има таа љубов, значи во скоп на центрите ние ќе ги прибереме уличните кучиња кои што ќе бидат кучиња за придружба за нашите деца. Сервис док. Да. Мислите дека улично куче може да изврши тие работи? Значи таква љубов има кај тие кучиња. Но потребно е малце повисок интелект, тренинг да подава, да... Сервис док у поглед на нашите кучиња е и да му фрва стапи кучето да го ваќа, значи не мора да е рајка у свемиро што се да му биде другарче. Другарче. Оти самото гушкање со овие кучиња, значи самото... Сакав да ги отворам телефоните, но нема да ги отворам. Нема да ги отворам. Мислам дека нема што да... Еве веќе скоро час и половина. Сега ние, например, развивме и програма како да се помогне на сите во Македонија. Отинери кажаме дека имаме у сите сфери родители на деца со посебни потреби. Добро. И сега земјоделци што ни се. Сванаме дека се многу утепани, едва преживуваат.
И сега што станува збор? Значи некој живее во село и се баве со земјоделие. Пример, у Кочани со ориз. Добро. Проблемо е откупната цена за оризот. Значи, повано е можело со една рековта стан да купе, сега едва преживува и размислува дали уопште да работи ориз. Ама што е проблемо? Проблемо ние го сванаме и затоа направиме една платформа и формираме фондација Benefit ID. Што е тоа? Значи, тоа е прво, има такви искуства в свето, ама ние го направиме македонска варијанта. Сега, например, оваа чаша. Сега ти произведуваш чаши и како произведувач доваѓа некој кој што ти откупува и ти откупува за 20 денари чашата. Ама после доваѓат маржи, па прекупецот ја даде у супермаркет и у супермаркет оставе маржа и значи ти ја произведеш за 20 денара чашата, ама у супермаркетот за јас крајниот корисник, осиломашен да ја купам, е 100 денара оваа чаша. Сега ние дојдеме до тоа што ќе ги поврземе крајните корисници со произведувачите. На тај начин ќе ја згоремеме куповната моќ на нашите граѓани. Значи, патите ќе се згоремат за 30 до 40%. Ама нема да се згоремат како пари, туку ќе се згореме куповната моќ. За 1000 денара ние ќе направиме да можеш да купиш производи кои што 1400 би вредере ако се со маржи. Не е тоа рушење на слободниот пазар? Па не е рушење на слободниот пазар, затоа се вика слободен пазар. Значи, зошто некој би ме ограничил јас да не можем да купам од директниот произведувач? Па можеш. Можеме и тоа ќе го направиме ние. Ама со тоа што ние, поради тоа што сме финансиски на дното, ние нема да ставиме маржи. Значи, ако ти произведуваш тикви и прекупецот ти ги откупува 10 денари килограм, ние ќе ти ги откупуваме како фондации Benefit ID за 20. За да ти живееш, за да можеш да го производството да го сгоремиш, а наместо да го купуваш од пазарот таа тиква за 60 денари со маржи со се, ние ќе ја даваме за 25. Кому ќе ја давате? На крајните потрошувачи. Ама крајниот потрошувач ќе сакали 25 ако може без и со маржа за 20 денари да ја купи. Па не, значи со маржите е многу поскапо. Многу поскапо Многу е поскапо, значи имаме примери во кои што козјото млеко е многу скапо. Ке те спакуваат тебе у гепек, вака. Па не е проблем. Се шегувам. Не е проблем. Така да на овај начин буквално ќе живнат произведувачите, ќе живнат крајните корисници. Ова ќе ми биде интересно малце, не знам кај отидовме од аутизмов до ова економска политика, ама ве носи, ве тера ситуацијата. Ама тела не од што сме од очи тоа го правиш, од очи се ти текне. Знаеш што викат сиромашен човек жив ѓавол. Нели има таква изрека, значи ние сме дојдени у таква позиција што мора од денаво да се трудиш два да направиш, за да можеш да покриеш терапија, за да можеш да преживееш. И, например, ние тоа и на премиерот му го кажав. Пример, премиере, ако вие не ги направите рехабилитацијските центри, државата ќе добие од тоа. На кој начин ќе добие? Зборуваат дека нема работници за индустријата. И има седат дома. Значи имаме преку 20.000 родители што седат дома. 20.000 се... Што се работ... 20.000 деца имаме? 10.000 деца? Не, над 40.000 деца и возрастни има во Македонија со посебни потреби. Со посебни потреби. Аутисти? Па околу 10.000. Ова е повесително. Па факт е тоа. Значи можеме да го покажеме. Значи имаме ги со име и презиме луѓето. Значи не е нешто... Со тоа што тие родители, поради тоа што нема кај да ги носат своите деца, можете да замислите како му е на родител Пробиштипско село што има дете со посебни потреби. Страшно. Страшно, значи едва и преживува. И ако се отворат тие центри и се оспособат тие деца, значи веќе ги носиме да се рехабилитират и да ги оспособиме, значи од тие деца ние ќе створиме работна сила што ќе допринесе на економијата на Македонија. Плюс родителите што се сега заробени доме, а работно способни,
Ако имам јас центар во Штип, мојата сопруга ќе може да работи. 2 пати ќе уреват во мојата фамилија после тоа. 3. 3, да. И од детето. На тој начин и со овој начин што викаме да се згореме куповната моќ, што е реален, и веќе го повериме на дело. Логично вака делува. Да. Сте разговарале со економист? Па, економисти ни го направија ова. Значи, наши водители што се експерти по економија и маркетинг. Ќе ми ги дадеш да направам посебна емисија. Има многу подпрашања од мене тука. Може. Ќе ми пратиш некој од нив ако има поелоквентен. Ова е интересен проект. Па ова е апсолутна инклузија. Да. Многу добро смислено, само не знам сега во моментов нели па ние ќе го споведеме ова затоа што сега на наредните избори планираме третите опции што се појавија у Македонија. Добро, да ги обедините. Не мова центар десно и центар лево да се обединат, оти ни требат некои што и малку ќе се контрат меѓу себе за општо добро. Со идеи ќе се борат за разлика од овие сегашните. Значи ќе се бореме со идеи. На кој начин Зоки и Јанко да можат патриџаните поевтино да ги купат, ама да бидат задоволени земјоделецот. А не да го утепаме и тај, за некој си прекупец да живее убаво. Зора. И на крај, ме те прашал. Час и половина разговараме, не трепна. Твојот карактер не се смени, твојот поглед не се смени. Те фаќа ли очи? Па не. Не. Јас сум среќен човек. Среќен човек сум за тоа што си најде мисијата у мојот живот. Значи мисијата ми определи мојата вера у Исус. Значи он ги сакаше сите, он се жртвува за сите. Јас сум спремен да се жртвувам за мојата мисија. И многу водители. Значи, дали и вашата сопруга е? Да. Да, затоа што баш тоа го рече, значи не се закачувате со луѓе што животот е пострашен од смрт. Од овие животи, значи има водители што се у невиден очај. Значи не можат месецот да го поминат. Жива среќа што сме солидарни меѓу себе и си помагаме, ама ние ако помагаме не се срикаме. Не се срикаме. И имаше случај со моја сестра помака, самохрана мајка, кога требаше да оде на операција што можеше животно загржувачка да биде, ја и кажа, не се секеви у крајна линија, твоите деца јас ќе ги пославам. Значи, одеме и до тоа, значи, оти сме фамилија ние. Ние нема да оставяме никој зад нас, никој зад нас нема да оставяме. Значи, ние ќе се бореме до крај за нашите деца, значи до крај, и веќе поради тоа што видиме дека политичките елити не сакат да ни помогнат, ние решиме да се умешаме. Они не натераа. Они не буквално натераа, на се што правиме, они не натераа. Не е дека ние сакаме. Ја ви сакав да имаме еден мирен живот, пример доколку бевме земја која што е добра земја, има центри, има се, јас ќе се посветев на наука. И најмногу од се на светот сакам да помагам на луѓе, тоа ме прави среќен, ама они не оставија. Значи, сега они ќе се соочат со луѓето што они ги створија. Значи, они не направија да бидеме овакви. Ние ги верувавме, ние ги гласавме, ние ги сакавме, ние ги раци шакавме, и на крајот нашите раци останаа празни сиромашни раци. Па не може веќе така. Значи, или ќе има за сите, или ќе нема за никаде. Оваа земја е способна за сите да бидеме среќни. Значи, буквално сите можеме да бидеме среќни со малку. Значи, и имаме начини за се. Значи, нашите луѓе, нашите родители смислија начини иновативни што може да се помогне на сите. Еве еден начин од мој родител за крај, чисто за пример. Шетаме ги децата околу Отиња. Река која што нема вода, уште повечно. И сега заклучиме дека многу наши штипјани се у таква очина финансиска ситуација што немат огрев. Немат огрев, мрзнат. Дел од нив се со исклучена струја. И видиме еднашка дека се кастат дрвата покрај Отиња. И сега, пошто мојот родител е шумарски инженер, и си он направи математика, дојде му, вика, замисли, Зоки,
само од кастрењето на дрвата, например, и патот вика што се граде Штип Радовиш, експресниот пат. Значи, некој го добил тендерот за да граде пат. Ама многу дрва се исечеа за да се изграде пато и станува збор кај се дрвата, кај се гранките што се исечат од кастрењето и зашо тие дрва и гранки не се дадат на најзагрозените, барем по еден кубик дрва, да не мрзнат оваа зима. Пред некоја недела така имаше... да може од се. Пред некоја недела имаше еден прилог кој го пуштав во емисија за една самохрана мајка со две возрастни деца, аутистични од Велес. Она е вклучена со вас или мислам дека кутрата нема? Она имаше проблем и требаше лице за испомош кое... Значи она, родители како неа, намерно се ослободени од нас од активности. Така. Значи не можеш да траеш активности, гледаме на секој начин колку можеме, оти сите сме утепани финансиски да си подпомогнеме, ама има начин. Има начин за се. Значи многу добар начин е солидарните фондови на времето и сега гледаме да го покренеме и тоа. Црквата протестантска се најдоа, Филип Иванов им помогна, машина за пери. Оти жената не е проблем, не гладуваат, они има проблем како родител, треба да го облече, треба да го соблече, бидејќи нивната способност е многу ниска. Ама и родителите стареат, значи нашата здравствена ситуација се влошува на сите. Значи веќе се појавуваат болести меѓу нас родителите. Има родители, вчера моја сестра помака почина у Радовиш. Така да почнува да не снемува и, значи, ќе не памтат како мохиканците, ама ние ќе успееме. Значи, немаме друга опција освен успех. Ти благодарам многу. И сакам да не се секиват родителите, затоа што баки и сестри мои ќе успееме, затоа што нема сила што може да го спречи родителу љубовта кон своето дете. Значи, некој ги што те води у животот, што ти е водилка. Некој ги води желбата за моќ, фотеља, повше. Нас не воде една многу по-јака желба у нашиот живот и затоа нашиот успех е неминовен да не се секиват и нека одручат да бидат слободни, затоа што ние ќе ги понудиме начин на кој што ќе бидат слободни. Ќе ги понудиме целосна отчетност, значи буквално целосна отчетност ќе се понуди за се, затоа што тоа го нема сега. Ние ќе понудиме нешто ново. Значи, не питај гатарец, питај патарец. Овај пат паталците ќе ги понудат решенијата и тие решенија се иновативни, може би у светски рамки. Отишетајќи по Европа, дури нашите отиваме големи роби групи кои што ќе ни помогнат во тоа. Има европатеници кои што имат деца со посебни потреби. Сега нашите политичари кои што кречат пред тие европатеници, едно да и биде јасно, овие европатеници ни се фамилија. А за фамилијата секи направиш. Господин Мјалков, ја ви благодарам за ова исцрпно, длабоко, емотивно интервју. И браво, пример сте и за мене и за сите како треба во животот. Ви благодарам уште еднаш и секој е добро. Фала многу. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.